На 24 и 25 мај Кочани ќе биде дел од фестивалот на европски филм, што носи символичен назив Фестивал на тркала. Во рамки на дводневната програма ќе бидат прикажани вкупно четири филмови на автори од соседните балкански земји. За впеток, во термините од 18 и 21 часот, се најавени проекции на бугарскиот филм Патики и турскиот Задридот. За истиот ден, во рамки на програмата, за во 16 часот е планирана и филмска работилница под назив Основи на филмскиот јазик за почетници. Вториот ден од фестивалот, в сабота, од 12 часот за најмладите се најавува детско матине, на кое ќе биде прикажан анимиран филм. Во вечерните термини истиот ден гледачите ќе можат да ги видат романскиот филм Јапонско куче и грчкиот Илузија. Организатор на фестивалот на европскиот филм е независниот дистрибутер КТ Филм и Медија во соработка со Агенцијата за филм на Република Македонија.